Расте бројот на млади лица кои добиваат мозочни удари. Според лекарските статистики, возрасната граница на пациенти кои страдаат од мозочен удар постојано се намалува. Имаме се помлади пациенти со помалку години, а за жал со повеќе ризик фактори за мозочен удар. Лошата статистика може да се намали единствено со поголема грижа за здравјето, честа физичка активност и редовни медицински прегледи. Сепак, важно е да се знаат првите симптоми за да се препознае мозочниот удар и што побрзо да се реагира. Може да имаме асиметрија на лицето, односно асиметрија во усните агли. Можеме да имаме слабост на раката, односно слабост на едната страна од екстремитетите. Може да се јави, значи, пореметување, односно потешкотии во говорот. Значи, може да се јави вртоглавица, може да се јави главоболка, може да се јави повраќање без претходно гадење. Ова и многу други работи поврзани со мозочните удари, денеска тим од Клиничката болница од Штип ги презентираше пред штипските пензионери. Исто така, бесплатно им се проверуваше шеќерот и крвниот притисок. Активностите се по повод одбележувањето на Светскиот ден за борба против мозочните удари, кој годинава се одбележува под мотото „Исправи се пред мозочниот удар“.